А во време кога добрината и заедништвото се поважни од кога и да било, вакви настани за како што ќе зборуваме во продолжение, не потсетуваат дека малите дела, кога се прават заедно, носат големи промени. Гостинка ни е Никица Кусиникова, ова утро, извршна директорка на Конект, организација која што стои зад донаторскиот кружок, настан кој веќе 6 години инспирира граѓани да донираат, да се поврзат и да градат подобро општество. Добро утро и добре ни дојдовте во Македонија на утро. Добро утро и на гледачите. Ајде најпрвен да објасниме што точно представува донаторскиот кружок и по што се разликува од класичните хуманитарни настани. Донаторскиот кружок е сушност една заедница на луѓе кои што ја негуваат вредноста на донирањето како нешто што го правиме во секојдневието. Не нешто што се случува само тогаш кога некој има потреба да ускокнеме и да задоволиме нечија потреба да спасиме нечи живот, туку како нешто со кое што ние можеме да бидеме дел од промените во нашето општество. Луѓето на донаторскиот кружок доаѓаат за да донираат во иницијативи, во организации кои што прават долгорочни промени, кои што утврдиле кои се потребите, кои се проблемите на луѓето околу нив и преку своите иницијативи прават промени и подобрување на животот на повеќе граѓани. Не на еден или двајца луѓе да ги спасиме, туку да се направат системски промени, да се направи подобра благосостојбата за повеќето граѓани. И тоа е исто настан што не се случува еднаш, не е еднократен. Луѓето доаѓаат секоја година на донаторските кружоци и на тој начин донираат паметно, обмислено, во организации што се однапред проверени, од наша страна, знаат сигурно каде ќе одат нивните донации и која ќе биде промената што ќе се направи. Так. Ова е 6-ти поред донаторски кружок. Каков е интересот досега и какво е искуството од претходните издания? Искуството е одлично. На почетокот, кога почнувавме со првиот кружок, сите бевме помалце несигурни како тоа ќе изгледа, дали ќе најден одзив кај луѓето, затоа што целиот настан е фокусиран на самите донации на организациите што се представуваат. Значи, никој не добива ништо, никој не трча за здравје, не добива уметничко дело на аукција, туку баш само се донира. Одзивот е одличен, можам да кажам. Со текот на годините веќе на донаторските кружоци имаме по 150 посетители кои што доаѓаат, ги даваат своите донации. Исто интересно и специфично за донаторските кружоци е што луѓето доаѓаат со своите семејства. Имаме деца кои што доаѓаат и донираат и тие особено уживаат во тој настан и на тој начин и од мали нозе ја создаваме културата на донирање. Минатата година на кружоците, освен во Скопје, им помогнавме на наши партнерски организации во Струмица, Гевгелија и Гостивар да направат донаторски кружоци и таму. И морам да кажам дека и таму одзивот беше одличен. Значи, едноставно, тој модел луѓето сакаат да ја почувствуваат заедницата. На кружоците тоа се случува. Луѓето чувствуваат дека се заедно, дека не се сам по сам, дека не делуваат во изолација и дека јако можеби нема многу средства, кога ќе ги здружам со 150 луѓе, веќе стануваат доволно за да се направи некоја позитивна промена. И навистина од година во година се зголемуваат и донациите, се зголемуваат и бројот на луѓе што се приклучуваат на кружокот. Која е улогата на самите граѓански организации во настанот и како тие се представуваат пред донаторите? Тие за нас се централни на настанот, затоа што тие ни инспирираат да веруваме во подобро утре. Тоа се луѓето кои што го посветиле својот живот не да прават пари, туку да прават добри промени во општеството. Овие организации имаат можност во 6 минути да се представат на кружокот, а потоа сите ние донираме за да ги поддржиме нивните иницијативи. За илустрација на годинешниот кружок имаме 3 одлични организации. Првата организација ни е Сдружение на лица со дијабет од Охрид, кои што ќе делуваат превентивно кај младите, кај децата. Да обезбедат во училиштата децата да не развиваат стигма за дијабетот, да знаат како правилно да се хранат, меѓутоа да знаат и да им помогнат на нивните другарчиња кои што се справуваат со дијабетот, бидејќи ти имаат ограничување во исхраната, да заради тоа не се чувствуваат изолирано, туку да ја добијат потребната поддршка од своите другарчиња. И на тој начин
повторно да негуваме здрави животни навики кај новите генерации. Втората организација ние е Сдруженијето до бебе по пат на инвитро. Тоа е организација на луѓе кои што прошле низ процесот на инвитро фертилизација, на биопотпомогнато родителство и меѓусебно си даваат поддршка и на оние кои што сакаат да го поминат тој пат. Сакаат да станат родители, да им помогнат да се справат со лавиринтите на администрацијата, со емотивните предизвици, со физичките предизвици со кои што се соочуваат. На кружокот ќе донираме за тие да можат да им помогнат на нивните корисници, на нивните членови. И третата организација е Сдруженијето ХОПС, Опции за здрав живот, кои што водени од тоа дека 70% од младите експериментираат со дроги, особено новите дроги, сакаат да бидат пријатели на младите, да влезат во клубовите, на забавите, таму каде што младите најчесто доаѓаат во допир со дрогите, да им ги разрешат дилемите на младите и на тој начин да превенираат штетни последици, да им овозможат на младите им да се забавуваат, меѓутоа тоа да го прават на здрав и свесен, едуциран начин. Така. Често велите дека донатурскиот кружок не е само донирање, туку забава и заедништво. Како изгледа една вечер? Мислам дека тоа треба да се почувствува. Затоа што организациите што се презентираат на кружокот толку многу ни инспирираат, што во делот на донирањето, кое што се случува на некој начин како наддавање, секој сам фактички ги наддаваме донација на донација за да стигнеме до износите до кои што сакаме, целиме да ги постигнеме за сите три организации. И тоа едноставно се создава една таква позитивна енергија, таква една еуфорија, што буквално фрчат донации, колку и да се мали. Ајде да заокружиме на 100.000, ајде да одиме уште 3.000 плюс. Секако за тоа многу придонесува и нашиот водител Огнен Јанески, кој што доброволно секоја година го води кружокот. Меѓутоа, навистина, луѓето сакаат, чувствуваат дека таму се дел од нешто убаво. Забораваат на секојдневните проблеми, забораваат на вестите, забораваат на лошите работи што се случуваат околу нас и сваќаат дека сите заедно можеме да направиме нешто повеќе, да направиме нешто позитивно и убаво. Така. Оваа година, освен што ќе се донира за локални организации, ќе се додели и грант за поддршка на погодените од трагедијата во Кочани. Да. Да кажеме малку повеќе што тоа ќе значи за заедницата. Толку така, како организација која што е посветена на негување и поттикнување на културата на донирање, секако и ние се вклучивме во поддршка на третирање на последиците од немилиот настан што се случи во Кочани. Она што е наш приот е да истражиме што се случува во заедницата после една ваква трагедија и да однапред да предвидиме кои ќе бидат потребите на долг рок. Затоа што во моментот кога се случи незгодата, сите секако се сочувствуваа со луѓето кои што настрадале и веднаш имаше голем наплив на донации за поддршка на директно настраданите. Меѓутоа, она што нашата анализа покажа е дека целата заедница пати. И дека луѓето, заедницата не знае како да се справи со она што се случи и како да си помогнат, да си дадат поддршка, за да може понатаму да продолжат со еден продуктивен и квалитетен живот. Затоа ние се поврзавме со организација, Фондација за развој на локалната заедница од Штип, која што работи со младински центри, вклучително и во Кочани, и во Штип, во сите градови од каде што имавме настрадани млади, чуни работат директно со младите, да ги канализираат стравовите што ги имаат, несигурноста што ја имаат, да им дадат поддршка, ментална, емотивна, како да се справат и како да им помогнат на другарчињата кои што се позасегнати и како на некој начин повторно младите преку позитивни активности во заедницата да ја вратат радоста и вербата кај младите, а исто така да работат со наставниците во училиштата, на кои што исто така им е потребна поддршка како да им помогнат на нивните ученици да продолжат понатаму. Значи, со грантот кој што ќе го доделиме, ќе се делува на третман на овие
последици и да им помогнеме на заедницата да продолжи повторно со верба во подобро утре. Така. При крајот разговорот, кои профили на луѓе доаѓаат на настана, тоа се традиционални донатори, може да се појават нови луѓе и дали само физички може да се донира? Секако настанот е отворен за сите. Ние имаме континуирано донатори што ни доаѓаат секоја година на секој кружок. Меѓутоа кружокот не е само за богатите луѓе. Тоа е за сите нас кои што имаме колку и да е символично средства да одвоиме и да вложиме во нашите заедници. Секој е добре дојден. Може да најде повеќе информации на нашата веб страна connect.org.mk. Секако на нашата платформа за групно донирање opop.mk ќе има отворено кампања за да може луѓето и тие што не можат физички да донираат, да донираат преку ОПОП, но може исто и директно да не контактираат за да донираат на нашата жиросметка. Значи, отворени сме на било кој начин, оние што се инспирирани, а не се во можност физички да присуствуваат на кружокот, да може да ги реализираат донациите. Секако, отворено ги повикувам граѓаните што се заинтересирани да ни се приклучат и на 12 јуни, во четврток, во 19 часот, во салонот на Македонски Телеком, кој што ни се оваа година домаќини на кружокот, да дојдат, да ни се придружат и да бидат дел од промените во нашата заедница. Зборуваме за салонот на плоштад, така да бидеме да. попрецизни. Добро, посакувам успешен кружок и годинава, тоа сигурно несомнено дека ќе биде така. Секако ги следиме и останатите активности на Connect, па се гледаме повторно во студиото, откако ќе заврши сето ова да ги споделиме и резултати. Секако, ви благодарам и се гледаме на кружок.